Дел од македонските бранители ги добија своите уверенија. По неколку години од по институциите, тие ги остварија своите права. На вчерашниот состанок на Сдруженијето Бедем присуствуваа кандидатите за градоначалник и советници во Тетовската локална самоуправа од ВМРО ДПМНЕ. Беа сослушани нивните проблеми, беше укажано за сите проблеми кои што во минатото ги имале се содрувале. Беа сериозно земени во предвид и се надевам дека во скоро време ќе бидат решени. Бевме сведоци на доделување на првите уверенија на бранители од Тетово, значи во последните 3-4 години, што секако е за поздрав и треба да се продолжи понатаму, затоа што оваа категорија на луѓе, бранителите застана на браникот на државата кога беше најпотребно во 2001 година. Кандидатите за локалните функции од партијата вчера се сретнаа и со просветните работници. Им ги посочија приоритетите во сферата на образованието. Во план е и реконструкција на спортската сала во основно училиште Гоце Делчев, изградба и доградба на училиште, дел од училиштето Кирил Методи во село Фалише, како и многобројни инфраструктурни проблеми кои што ги засегаат најмладите категории. Една од успешните приказни можам да кажам дека и задолжителното средно образование, што секако ќе допринесе за подигање на нивото и квалитетот на средното образование и ќе биде мотив и стимул на сите средношколци да продолжат понатаму да студираат на еден од двата универзитети кои што ги имаме во Тетово. Како нова администрација во општината ќе се залагаме и за проектите кои што се предвидени од страна на владата, значи заедно во соработка со владата ќе ги реализираме, значи проектот изградба на спортски сали кои што беа 145 на број и ние ќе се залагаме, значи за изградба на спортски сали со трибини како што е средното основно училиште, средното општинско училиште Моша Пејади, потоа 8 септември, исто така Андреја Савески Кикиш основното училиште, потоа исто така ќе се залагаме и за решаване на проблемите со средното училиште Кирил Печинови. Знаеме во какви услови учат нашите деца таму, услови кои што се испод нивото на изведување на настава. Најавија и нов објект за гимназијата, како и реконструкции на основните училишта Лирија, Гоце Делчев, Братство Миѓени.